Зошто на училиште не учиме за дигиталната писменост, што се случува на секој ден? Дигиталната писменост во образовниот систем во нашата држава е воведена во 2015 година во трето оделение. Континуирано се изучува до девето оделение преку изборните предмети во 8 и 9 и потоа продолжува во средното образование. Накратко да подсетам што представува дигитална писменост. Дигитална писменост е способност за користење на информатичко-комуникацијската технологија за пронаоѓање информации, за создавање и креирање готови продукти, за комуникација, за што се потребни повисоките когнитивни нивоа на знаење и секако одредени технички вештини.